Почитувани граѓани на Република Македонија, денес Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, заедно со пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, беше во постојано заседавање и ги донесе заклучоците кои ги изразуваат нашите политички ставови. Прво, ВМРО-ДПМНЕ не ја поддржува промената на Уставот со цел промена на уставното име на Република Македонија, промената на идентитетот, културата и историјата. И тој став е непроменет и конзистентен и се темели на партиската идеологија, партиската програма, резолуции, акти, документи и е базиран на одлуката на народот, потврдена на референдумите на 8 септември 1991 година и 30 септември 2018 година. Второ, ВМРО-ДПМНЕ смета дека промената на Уставот со цел промена на уставното име, промената на идентитетот, историјата, културата и образованието се направи на противуставен, противзаконски, нелегитимен, насилен и криминален начин, по пат на притисоци, закани, уцени и пазарење. За нас, за историјата, но и за иднината е значајно што одлуката за промена на името, идентитетот, културата, образованието и историјата е одлука на 81 пратеник, но не е одлука на македонските граѓани. Со ваквата одлука се суспендира волјата на граѓаните и самиот начин и постапките до кои се дојде до сето ова претставуваат чин на предавство. Трето, со договорот од Преспа се нанесува огромна штета и неправда врз самата македонска држава, македонските граѓани, врз минатите, сегашната и врз идните генерации. ВМРО-ДПМНЕ ќе стори во иднина сѐ што е во негова моќ оваа неправда да биде исправена. Четврто, денес се покажа дека Македонија со Заев губи. И доколку овие луѓе од СДСМ на Зоран Заев останат на власт, Македонија ќе продолжи да губи. И на ова, и на сите други полиња, и во политиката, и во економијата, и во општеството, секаде. Затоа ова мора да престане. Затоа ова мора да се промени, а ќе се промени само доколку овие луѓе си заминат од власт. Токму поради ова, а врз основа на погоре кажаното, ВМРО-ДПМНЕ бара веднаш распуштање на парламентот и одржување на воредни парламентарни избори заедно со претседателските избори, според законските прописи и врз основа на минатото искуство. На овие избори ВМРО-ДПМНЕ ќе победи и така волјата на мнозинството граѓани ќе биде испочитувана. Почитувани сограѓани, народот, вие давате и земате власт. Затоа избори. Избори се потребни на кои Заев ќе падне, а Македонија ќе победи. Избори на кои народот ќе има можност да каже каква Македонија сака. Северна Македонија на Заев, во црнила, понижена и засрамена, или Македонија на народот, горда, напредна и почитувана. Овие црнила на Заев ќе бидат поразени на тие избори. А Македонија ќе победи и зората ќе ја огрее. Ви благодарам. Побаравте вонредни предвремени парламентарни избори. избори, како што потенциравте вие, какви чекори ќе има ВМРО-ДПМНЕ во собранието, доколку и владеачкото мнозинство не се согласува на вашето барање? Ќе почекате во периодот што следи, ќе ги видите чекорите на ВМРО-ДПМНЕ. Она што е важно е што потребно е час поскоро да се одржат тие вонредни, предвремени парламентарни избори, за да може мнозинството граѓани да му каже на Зоран Заев одговор на ова што и го направи на Република Македонија изминатите нецели две години, на и она што и го правеше на Република Македонија откако стана претседател на СДСМ. Дали се размислува можеби за опцијата за бојкот на собранието, да го напуштите собранието како пратеничка група? Имаме такви искуства од минатото. Имаме искуства секакви во минатото, сите опции се отворени. Она што денеска се случи претставува црн петок за Република Македонија, за граѓаните на Република Македонија, за македонскиот народ, за македонската нација. Како ќе се памти вашиот став во историјата на Македонија за цел овој процес? Ставот на ВМРО-ДПМНЕ е конзистентен, принципиелен и непроменет од самиот почеток и е во согласност со конгресната резолуција, партиската програма, врз основа на која што пратениците на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија добија мандат од граѓаните за време на предвремените парламентарни избори во 2016 година, ставот е во согласност одлуката на Извршниот комитет, Централниот комитет и пратеничката група. Ставот на ВМРО-ДПМНЕ од почеток до крај е непроменет, за разлика од ставот на голем дел пратеници од парламентарното мнозинство, кои што ги гледавме денеска како се препелкаат во живата кал, кои што нивниот лидер и премиер на оваа држава, колнејќи се во жицата, го промени најмалку пет пати во изминатите неколку месеци. Срамота.